Почитувани сограѓани, успеавме. Успеавме да ја спречиме изградбата на депонија со носење на одлука за поништување на одлуката број 08245/6 од 20.5.2019. Со моето лично залагање и со залагањето на сите советници од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, со помош на граѓаните, еколошките друштва, после одржаните пресови и многуте повици кон колегите од Социјалдемократскиот сојуз и градоначалникот, среќен сум што успеавме. Среќен сум што успеавме да ги убедиме. Постоеше голема опасност. Ако дозволевме да помине ова, во општина Неготино и се спремаше еколошка катастрофа. Имаше стравување и укажувања од еколошките друштва дека овде ќе се одлага отпад од индустриски комбинати, топилници, загадена почва со тешки метали, потоа и отпад од увоз. Отпаден материјал со непозната содржина, можеби радиоактивен. Неготино ќе го претвореа во черна. Јас лично, а и верувам и сите колеги советници, сме за интегрирано управување со отпад, да ги елиминираме дивите депонии околу нас, непрестано да укажуваме на правилно одлагање на отпад, на времено собирање и селекција. Но ова што беше планирано не беше тоа. Сакам да им се заблагодарам на сите кои ја поддржаа оваа иницијатива и дадоа несебична поддршка, за да успееме заеднички да ја спречиме продажбата на наведените парцели и со тоа изградбата на депонија.